Надојдената вода се вади од домовите. Домаќинствата итапно добиваат струја. Багери, пумпи за испумпување, цистерни, камиони. Сета расположлива механизација е низ улиците на најзагрозените подрачја во Скопскиот регион. Од вчера во функција е ставен и тактичко-оперативниот центар на Армијата на Република Македонија, кој воедно е координативен центар за сите активности за ангажирање на потребните средства и персонал во санирањето на последиците од поплавите. Во содејство со Воената полиција и Министерството за внатрешни работи се регулира сообраќајот во реонот на Стајковци, при што се помага во регулирање на движењето на механизацијата и моторните возила ангажирани во отстранување на последиците од поплавите. Од Армијата на Република Македонија информираат дека во текот на вечерта на граничниот премин Блаце пристигнал конвој од КФОР во кој има осум инженерски машини кои се ангажирани на терен, онаму каде што се потребни. Инженерските машини се доделени од страна на КФОР врз основа на меѓусебната соработка и искажаните потреби од страна на Армијата на Република Македонија. Машините се распоредени каде што е потребно, се истакнува во соопштението од Армијата на Република Македонија.